Dobar den počitovani i dobrodojdete vo nedelnoto intervju na Радио Слободна Европа. Гости оваа недела е извршниот директор на првата детска амбасада во Светот Меѓаши, господинот Драги Змијанац. Господине Змијанац, и на овие избори се забележува присуство на деца на митингзите на политичките партии, што е спротивно на Конвенцијата за заштита на правата на децата. Како може да се спречи ваквата злоупотреба во Република Македонија? Директно злоупотребата на децата се е спротиставена на Конвенцијата за правата на детето, каде се забранува политичка и партиска злоупотреба на децата, Законот за основно средно образование и Законот за заштита на децата. Првата детска амбасада во Светот Меѓаши и на председателските избор, и за време на председателската изборна кампања, и за време на парламентарните изборни процеси, и за време на локалните упати апел, и до политичките партии, и до родителите, да се обидат да ги искористат децата како надпревар за подобар живот и благосостојба, но не да ги злоупотребуваат или употребуваат за партиски цели како политички декор на нивните митинзи, кампањата и изборниот процес. Имено ако забележувате, имаше инциденти и за време на протестите пред парламентарни, пред локалните избори, и за време на локалните избори од страна на политичките партии, каде што не водеа доволно сметка, сметајки дека на тој начин ќе се приближат до гласачите, не знајки дека на тој начин создават обратен ефект. Имено ние подсетуваме дека се прекашуваат овие правни акти, бараме од Народниот правобранител да преземе одредени санкции и ги повикуваме политичките партии на одговорност, подсетувајќи ги исто така родителите дека на овој начин не придонесуваат за благосостојбе и добробит на децата. Дали досега се изречени казни или санкции за злоупотреба на децата за политички цели? Не се изречени, но со самото тоа што веќе гласачите како граѓани кои ќе го дадат својот глас проценуваат која политичка партија води сметка дали децата се злоупотребуваат за партиски и политички цели, и на тој начин им задаваме сериозни проблеми на политичките партии. Исто така апелиравме и до медиумите да не рекламираат, независно дали се платени политички реклами или не, спотови каде што се употребуваат или злоупотребуваат децата за одредена праќање на одредена порака или со одредена содржина. Нашиот став е дека политичките партии не водат доволно сметка за ова, дека лицата кои се одговорни за односи со јавност морат да поведат сметка дека создадена е критична основа во Република Македонија и дека правата на децата мора да се почитуваат. Имено, ние се залагаме да има надпревар меѓу политичките партии во нивните платформи да се грижат за добробит на децата. Не е доволно градоначалниците или пак советниците да се залагаат само за тоа колку улици ќе осветлат, колку патишта ќе асфалтираат, колку патеки ќе направат покрај реката или други некои теми од инфраструктура што секако за граѓаните е важно. Се залагаме да сватат градоначалниците дека и предучилишното и основното образование во нивна надлежност и дека за нас е многу важно да се говори за темната бројка на деца кои не се евидентирани во извод од матична книга на родени. Тие деца се најчесто и жртви на најлошите форми на злоупотреба на детскиот труд или грабнување, киднапирање, трговија со деца, детски органи и секс туризам. Исто така за нас е многу важно да градоначалниците поведат сметка како менаджери, добри домакини, да се вклучат сите деца во воспитно-образовниот процес, да се направат бенефиции за децата од ранливите групи кои не може да ги користат овие услуги, и да поведат сметка за спречување на злоупотреба на детскиот труд, односно да ги активираат просветните и трудовите инспектори во спречување на ова појава, за жал која станува се зачестено во Република Македонија. Што ги мотивира партиите да ги користат децата во предизборните кампањи? Мислам дека на тој начин ќе се доближат повеќе до граѓаните. Не водејќи доволно сметка дека граѓаните веќе се едуцирани и може да препозна што е употреба, што е злоупотреба, и дека се информирани не само децата, туку и родителите за правата на децата. Оно што нас не загрижува дека гледаме присуство на деца со кои мавтаат со знаменцинја, не водејќи сметка страна на партијата и на родителот дека тоа е всушност не само злоупотреба, туку и индоктринација. Родителот, ако е следбеник на одредена политичка партија, не треба никако да влијае на своето дете да го вторнува во, би рекол, агитирање за одредени политички цели. Вие забележувате дека има тепачки меѓу млади кои условно се тепаат меѓу себе за одреден простор каде што ќе бидат
залепени нивните лидери, нивните водачи и така натаму, значи се регрутираат уште од најмали деца, нозе децата за одредени политички цели и на тој начин мислам дека е доста сурова и макиавелистичка пораката која ја праќаат политичките партии, имено целта ги оправдува средствата, не водејќи сметка за најдобар интерес на децата. Злоупотребата на децата во политички цели не е најдобар интерес на децата. Децата да бидат на агендата на политичките партии за да се направи исчако за подобрување на состојбата е навистина вистинска цел и ја подржуваме. Какви се последиците по добро состојбата на децата кога од малино се асоцираат со политика? Вие забележувате дека во континуитет преку социјалните мрежи, а децата помлади дури и од 16 години се во првите редови да протестираат и да агитираат или да застапуваат одредена кауза и цел, а во позадина стојат интересите на одредени политички партии. Немирите кои се случија во Скопје, не соочија со вистината дека децата протестираат, а не знаат зашто протестираат. Не ги знаат вистинските придобивки цели и всушност тоа се наметнати цели и идеали кои тие всушност немаат ниту основ, ниту потреба да се залагаат. На тој начин се врши не само злоупотреба и манипулација, туку се доведува во опасност и животот на децата, каде што специјалните единици реагира на таков начин, каде што навистина можеше да биде и потрагичен од она што го гледавме и што се случи во Република Македонија. Тоа се протестите од пред неколку недели. Протестите од неколку недели, точно така. И во петокот, и во саботата. Упативме апел не само до институциите да поведат поголема одговорност за редот, мирот и безбедноста на децата, туку и на политичките партии да не се поигруваат со оган, да не шират омраза, национализам, шовинизам меѓу младите и да внимаваат со каков говор говорат не само на собраниските седници, туку и пред камерите кога се учесници на одредени кампањи. Македонија е мултикултурна земја, а и таа како таква треба да се гради, а градењето не само преку помирување, градење на доверба и ненасилна комуникација, туку треба да децата бидат идни лидери и водачи кои ќе градат заеднички вредности, а не соживот едни покрај други. А за градење на заеднички вредности треба значи живеење и заеднички, а не сепаратно еден покрај друг во различни смени и да припаѓаат, односно да се гетоизираат младите по партиска, верска, религиозна и друга основа. Што се однесува до протестите кои ги споменавме, дали е тоа последица на лоши родители или пак зајакнати негативни влијанија од општеството? Комбинирано. Слабост на системот за градење на граѓанско општество, слабост на системот за градење на заеднички вредности, слабост на системот за градење на мирот, влијание на политичките партии во сите сегменти на живеењето, недоволна критична основа од граѓанскиот сектор како коректор на властите во однос на артикулирање на потребите на граѓаните, граѓани кои не секогаш може да препознаат што е манипулација и злоупотреба, и деца кои се жртви на недоволно информирани родители и политички партии кои знаат добро да и вешто да манипулираат и злоупотребуваат не само кампања и медиум, туку и целната група, тоа се потенцијалните гласачи. Што може да се направи за да се реши ова? Не се доволни реакциите на граѓанскиот сектор. Имено, не само ние и други граѓански организации и Народниот правобранител апелираше да не се злоупотребува децата. Мислам дека тука клучна улога имаат и медиумите, да се едуцираат што е употреба, што е злоупотреба, што е дозволено, што не е дозволено, да се регулираат изборните процеси и политичките партии да го стават својот подпис, да се заветат дека нема да ги злоупотребува децата за партиски и политички цели, а депак секва ќе се залага за најдобрите интереси на децата и дека тие ќе бидат градени во нивните политички платформи. И она што мислам дека е многу важно, дека граѓаните веќе не наседнуваат така едноставно и на кампањите независно дали се платени или неплатени, колку пати се присутни во медиумите, туку повеќе посветуваат внимание на интегритетот на личностите кои се залагаат за нивниот добробит, а интегритетот на личностите го препознаваат на тој начин што имаат директен контакт со потенцијалните градоначалници или советници кои ќе работат во најдобар интерес на децата. Господине Змијанац, ви благодарам. Благодарам и ја. Тоа е се за ова издание на неделното интервју на Радио Слободна Европа, следната средба за 7 дена.